Здравейте, аз съм Николай Кръстев. Виждаме се в един интересен момент. Мой събеседник, ексклузивен, който пристигна от Скопие в студиото на телевизия Европа, е дългогодишният политик в нашата югозападна съседка Република Северна Македония, нейен бивш министър-председател, човекът, който е основател на ВМРО от ДПМН, ключова политическа сила в страната, веднага след разпадането на бившата Югославска федерация, Любчо Георгиевски. Това е човек, който е добре разпознаваем за нашата телевизионна аудитория. Човек, който много добре осъзнава политическите процеси, които се развиват не само в двустранен план, но и в план на отношенията на Балканите. Обаче днес ще се опитаме да погледнем какво става по-специално върху българо-северно македонските отношения. Гледайте ни, започваме, вярвам, един доста интересен и любопитен разговор. Благодаря ви, господин Георгиевски, че приехте поканата на телевизия Европа да бъдете наш гост. Да, добър ден, поздрав до сите гледачи на телевизия Европа. Тя се гледа между другото и в Северна Македония. Да, разбрав дека веќе во Струмица, да, и во некои мали градови се гледа и жал ми е што българските телевизии ги нема на кабловските телевизии во Македонија. Меѓутоа се надеваме дека со текне време ќе биде и тоа. За жал, до ден денеска во Македонија се гледа 20-30 српски, хрватски, босански телевизии. Но не е български. Но не е български, ама вината не е само в Македонија. Мислам дека вината е и в България, затова што, не знам, треба таму некакви сетни пари да се плаща. Да, ето, телевизия Европа прави своите први крачки. Тя влиза в електронното пространство на Северна Македония и вече там имаме аудитория, която следи нашата програма. Господин Георгиевски, може би да започнем от тук нашия разговор. Как оценявате днес отношенията между България и Северна Македония? Па гледайте, за да дойдеме до днешната состојба, мора малко да направам, да ме подсетам на еволуцијата на односите меѓу Македонија и България. Значи, од 48-49 година прекратаваат сите односи меѓу България и Македонија. И таа состојба трае негде до 90-та година. Значи, просто нема никаква политичка, дипломатска, културна комуникација. 90-та година, значи, со България, нели, прва признава Македонија, тргват некои работи по лечка, меѓутоа, поради јазичниот проблем, до 99-та година нема никаков договор подпишен меѓу Македонија и България. Нашата влада, нашето правителство, 99-98 година доаѓа и влегуваме во брза комуникација. А исто сакам да кажам, дека 90-та година јас бев првиот политик македонски, подпредседател бев тога и на председателот Киро Григоров, кој направи директна комуникација со български политичари без присуство на југословенски амбасадор. Значи, това беше еден преседан во нашите С кој се видяхте? Тогава се видяхме со господин Желев, со тогавашният президент на Република Филип България. Димитров ли беше, сега не мога Филип да се Димитров, първият министър-председател, да, да, демократичен. Гино Ганев беше организатор на срещата, официалния така. И со БСП се видяхме исто со, значи, со сите партии. Значи, 99-та година го правиме договор за декларацијата за пријателство со господин Костов, со кој се надминува така наречениот јазичен проблем, и тогаш почнавме, тогаш се подпишаа првите договори за соработка 10-15 меѓу двете држави. Ма тоа беше, значи, време, това е 99-та година. Значи, сакам да ви кажам колку бавно одат нашите односи и, значи, колку треба да пазиме на них. И тоа е, нели, моите 4 години беше некаков добар период. После тоа јас заминувам, пак повторно се влошуваат односите, доаѓа Никола Груевски, максимално се влошуваат односите. И одеве сега доаѓа господин Заев, морам да кажам, од СДСМ, партијата која беше носител на антибългарската политика в Македонија, кога бев јас политичар, и се прави еден договор за соработка, кој јас го поздравував, договор за пријателство меѓу Македонија и Българија, но Северна Македонија и Българија. И јас мислам дека почнуваат работите да одат добро. Се формира комисија за разговор на историјата.
вие се сеќава, се прави споменико на Канаван Ревелие во да. Дојран. Македонската православна црква бара да биде българската... Иска българска црква да биде майка. Майка црква. Да. Значи има една позитивна атмосфера. Това някога можете ли да си го представите, че ще се случи в нашите двустранни отношения? Значи, јас можем да кажем дека последната година дори беше некако како меден месец на македонско-българските односи, кои не можеше да се замислят пред 15 или 20 години. Меѓутоа, за жал, како што јас како политичар 30 години наназад, кога ќе ме прашат кој е виновен за македонско-българските односи, секој што сум бил критичен према македонската страна, и секој сум кажувал дека во Македонија има антибългарска политика, дека Македонија не може да се оддели од југословенската политика. Секој сум истакнувал дека од българска страна се прават позитивни чекори кои ние не ги поздравуваме. Значи, тоа го имам кажувано критички према македонската политика, кога мене лично ме чинеле поени. Значи, пред моите гласачи... Точки се видели. Моите, да, пред мој рейтинг ми има чинето. Меѓутоа, никогаш не сум отстапил од тоа, затоа што сакал да бидам објективен. Дека проблемот е повеќе кај нас, отколку во българската политика. За жал, денеска дојде време кога можам да кажам дека во последната година се случува еден за мене нерационален преобрат. Од македонската страна има позитивни сигнали, од българската страна имам чувство како българските политичари од највисоко ниво, преку министри, евродепутати, како да се надпреварува кој ќе биде по-арогантен према Македонија и кој по-игнорантски однос ќе демонстрира према Македонија. Да не би да говорите за това решение на Народното събрание во България по отношение на евроинтеграцията на Република Северна Македонија? Таа резолуция, мислам се, викаше, не морам да кажем дека е на некој начин врво на таа сега нова политика на България према Македонија. Затоа што јас ќе подсетам дека... Зашто да е врх? Врх на негативното, да. Затоа што, сега ќе ја подсетам дека предходните два акта, декларацијата за пријателство, која подпишавме со господин Костов, ја преговаравме 5-6 месеци и беше двостранен документ. Договорот за пријателство, може би пократко се преговараше, 3 месеци, но сепак се преговараше и беше прифатен од двата страни. Сега оденаш имаме едностранен документ, кој просто, ако го погледнете суштински, па и правно-формално, практично ги поништува и декларацијата за пријателство, и договор за соработка. И всичко беше постигнато за тези 20 години. И всичко што беше постигнато. Значи, практично има, в резолуцијата има една ултимативност, има само едностраност на целата ситуација, има тавтологија, има непотребни нешта. Да речем, јас ќе се задржам на неколку работи. Значи, са повторно се тражи Македонија, не знам со каков договор да каже дека името Северна Македонија не означава претензија према Македонија, према Пиринска Македонија. Значи, јас можам да ви кажам дека прво, во Македонија, Северна Македонија, ние не го ставивме од Кев и не го ставивме Северна од нешто да наштетиме на Българија, Северна го ставиме за тоа што требаше да се најде некој достоинствено име. Да. Нешто име кој ќе личи на нешто подобно во целиот свет. Нели? Втора работа. До ден денеска, значи, од најжестоките антибългари в Македонија и од најголемите националисти, јас не имам чуено дека Северна Македонија треба да означава претензија према територијата на Българија. Единствено, до сега го слушам 10 пати од български политици. И ако бидат тие доста упорити во таа позиција, најверојатно и ќе внушат на некакви тамо антибългари кругови да речат, чекайте, това е добра идеја. Да. Значи, до сега нема таква Македонија. Тоест, иска да кажете, че ние България сами си вкараме автобус. Па, ја мислам, сами си измислува, значи, това си е проблем, къде што нема проблем. Вториот момент, сакам исто така да подсетам од резолуцијата. Тражи се Македонија повторно да се откаже од малцинства во Пиринска Македонија. Значи, јас ќе ви кажам дека Македонија 4 до 5 пати до сега се откажува од малцинствата. Значи, два пати и во декларацијата и договора за пријателство се отказва. Со грците се откажуваме два пати и два пати мене има уставо за да се отказваме од малцинства. Значи, може би има 5 или 6 акта од македонска страна кај што се отказва од малцинствата в другите држави. Значи, не знам
правиме тавтология на някои работи, които сега са казани, потвърдени. Повтаряме и връщаме, казвате назад време. И сега вече пак трябва да се кавгаме, да се караме за нещо, което вече сме го, според мен, надминали. Господин Георгиевски, неодавна се появи второто издание на вашата книга «Моята македонска приказка». Една интересна книга, която предполагам, че може би близките месеци ще се появи и на българският литературен пазар, защото има какво да се разбере в нея. В нея така доста неща говорите открито за така общите моменти в историята ни. Говорите, че част от проблемите между България и Македония са свързани с югославската ситуация, свързани са с фалшификациите от страна на Скопие. Кои са тези моменти? Значи, има няколко моменти. Има право един актуален момент от 90-та година, затова, що очевидно в Македония са много любители на фалшификатите исторически. И в последно време я оспорува моята позиция како основач на ВМРО-ДПМНЕ, како основач на самостойна и независна Македония. И затова първият дел на книгата се занимава с фалсификатите, които се обидуват сега да ги направят на работи, които ги сите памтиме. Да. Кой беше за самостойна Македония, кой беше той, що сборуваше за ВМРО и все това. А вторият момент, бидеки почнах да пишам за фалсификатите, малко се занимавам и с митологиите и фалсификатите на македонската историография. Та така на мен тук не трябва никой, да речем от България, да ми кажува каква е македонската история, защото пишам аз каква е македонската история. Имам цял текст защо не сме антички македонци, имам текст на лагите в односите Македония и България. Имам ясни позиции защо македонската и българската история са споделени. И са конкретни примери за някои конкретни личности. Да речеме, господинът Ковачев много иска да знае, така явно ме пита каква е моята позиция према Гоце Делчев. Точно в тази книга пишем много подробно, защо сметам дека Гоце Делчев трябва да биде споделена личност. Меѓутоа, идеята ми, това беше пред тия комисии да се формират, идеята ми беше малко да го разбудам македонското общество и мислам дека там има една еволуция во тој поглед. Веќе има нови историчари, има млади луѓе кои веќе пишат отворено за многу от тие настани кои порано се крија. Добре. Как гледате тогава на дейността на смесената комисия за историята между България и Северна Македония? Гледайте, аз можам да ви кажам дека... Ето сега тези дни отново имаше заседание. И аз тук мислам дека се създава тук некоя сега непријатна атмосфера около тази комисия. Аз сакам да ви кажам и на работа. Прво, со препонскиот договор Македония се откажа от античка Македония. По автоматизъм, и дека само сме славяни, нека нямаме нищо. Това беше една глупост от Никола Груевски, измислена в Македония. Имаше и някои други приблизаници. Меѓутоа едно време доста беше активна в Македония. Самия факт, що Македония во преговорите со гръците се откажува от античка Македония, веќе и останува само славянската история, е 1-0 за България. Второ, доаѓа договорът за приятелство. Во кој договор за приятелство? Подпишен ги Борисов и господин Заев. Да. Ясно пишат дека Македония и България имат треба да разговараат за споделени личности, имат споделени история. Това нали е автоматично още 2-0, 3-0? За мене, ако сметам, ако сака да биде некој национален българ, кој, това беше сън 70-80 години, да не зборам предходно па и сръбско, некој да каже в Македония дека е, чекай да ние имаме споделени личности со България. Нема такова нещо. И сега, според мене, иде комисията, предлага 25 личности или настани, може би 30, са точно не знам, и вика, тие личности ќе бидат споделени. Од македонска страна комисия от 9-10 историчари викат, окей, нема проблем, нека бидат споделени, ќе бидат споделени. Това не ли е още 2-0 за България? Ако македонска екипа от 9 историчари века, ние сме спремни да кажем дека тие 25 личности, Гоце, Гьорче, Даме Груев, Шапкарев, Миладинов, се споделени личности. За мене
Е, споделяне. Защо? Да, ако изхождаме от факта, че, да, например, ама, в югославско време не можеше да се говори в Македония за тези хора. Ако се направиме самостоятелно, толкова бяха силни тия проюгославенски сили, що не можеше да кажеш нещо такова. Това беше абсурдно да го кажеш в Македония. Значи, просто ти те разтъгнеш, да, ти те разтъгнеш веднага. Да. И сега веднъж, наместо да каже българската комисия, чекайте сега, имаме договор за приятелство, където се казва, дека имаме споделени истории. Само той акт да остане е доволно в този момент. Казва, че това стига, така ли? Да. Второ, имаме, да кажат само, да речем, еве, македонската страна прихвати тия 25 личности се споделени. Това не ли е голема работа? За мен е това много голема работа. Не знам защо някой в България това не сака да го разбере. Е сега какво се траси? Значи сега българската комисия вика така, дайте сега да утвърдиме за всекой поединец, значи за всекой поединец по 4-5 работи, защо е он българин? И сега тръси това македонската страна да го подпише. Значи, тук пишем, да речем, защо Гоце Делчев според мен трябва да биде споделена личност. Ама не знам дали трябва това со декрет да се наложи в македонската историография и македонците това трябва да го прифатат. И мислам дека тежко ќе найдете структура в Македония и во историчарите, и во политичарите, и во по-широките структури на народ, кои што може да прифатат една таква димензия. И какво може да се случи? Може да се случи сега. Значи, аз просто сакам каков шаг да координатирам полетес. Ако се случи ветото на Франция за влизане на Македония в Европска Уния да остане, да нема датум за преговори, јас сум сигурен дека од тоа договор нема ништо да има. Исто така, ако изгуби Заев на изборите, а ако изгуби 30% от неговата загуба ќе биде заради договора за пријателство со България. С България? Да, затова што, ја не знам, нели добивате информации тука, да, колку жестока е сопротивата на тој договор. На ВМРО-ДПМНЕ. И од ВМРО-ДПМНЕ, и од различни други структури. Да. Значи, па дори и самата партија на Заев сите не са многу еднодушни према това прашање. И, значи, после 5 години, 10 години, ќе констатираме, имаше тамо едни златни 6 месеци, во кои можехме да направиме многу работи, ама за жал не направихме ништо. Господин Георгиевски, тъй като времето ни притиска, добре е да кажем още няколко думи за българо-северно-македонските отношения. Каква е вашата позиция въобще за македонски език, за македонската националност? В книгата ви давате доста сериозен така отговор на тези въпроси. Исто да ми, значи, моята позиция ясна е дека основата на создаването на македонската нација е фактот што кога се прави български официален език, се взимаат источните наречија, а македонските наречија се запоставуваат. Западните наречија? Западните наречија. Затоа што тие западни има и во сама денешна България. Да речем, аз ќе ви кажам еден пример. Кога разговарав со царот, значи тој ми рече, гледај, знаеш, дека, ние, јас кога бев малак, во Софија се говореше бело, млеко, месо. Да. Това беше за мен много интересен момент. Е, да, но след реформата на 1944 година. Е, меѓутоа, што сакам да ви кажам? Значи, во България постои на континуирано игнорирање и ароганција према проблемот на, сега зборуваме, значи, уште през 120 години. И тој проблем не е од вчера измислен. Значи, ако ја погледнете вие вестникот Лоза, во кој нема сърбомани, туку таму е Дамик Груев, Христо Матов, значи, да, луѓе кои се докажани по своите односи, значи, самите тие проговараат дека има некој проблем со тоа источно наречик официален литературен јазик. И не само тој, и преродбениците, възраждениците, и многу други политици македонски, и многу други интелектуалци македонци, секој се нагласува проблемот со българскиот официален јазик и немањето обзир за западните диалекти, односно за македонските диалекти. Добре, и това игнорирање не само нешто да се подобрува работите, туку, еве, ишуките от реформите 44-та година дори се влошуваат односите на тој поглед. Уште повеќе се затврстуваат тие диалекти, а овие се запоставуваат. Конечно, јас ќе ви кажам еден мој пример. Значи, јас во Болгарија идам од мала која ме носеше татко ми на Црно море. Значи, 100 пати до сега български граѓани ми имаат речено, вие српски ли говорите?
Значи, ако един български гражданин, моят язик, го прифаќа како српски, значи, имаме проблем. Значи, имаме, да, това е значи, разликата. Това да. Е вториот момент, што македонскиот јазик после е дополнително сарбизиран. Да. Меѓутоа, факт е дека денеска меѓу еден македонец од 19 години, еден българин од 19 години, има проблем во комуникацијата. Ако треба да читат, па уште по-голем проблем, затоа што и писмото не е различно. И едноставно треба, сега, значи, ние најдовме една формула, 99-та година, и сега не знам зашто сака некој ова работа да ја врати назад. Конечно, јас сакам само да ја подсетам за српската политика. Колку е српската политика по-гавкава. Ние кога бевме мали, во Југославија постоеше еден јазик, српско-хрватски јазик, кој го зборуваше и србите, и хрватите, и црногорците, и босанците. После распаѓањето на Југославија, хрватите се прогласија само хрватски јазик. Србите се буниа, меѓутоа го прифатија со тек на време. После се прогласи во Босна бошњачки јазик, од същи јазик. Денеска, после се прогласи црногорски јазик. Да, јас не виждам, српската политика не прави проблем од това. Значи, историчарите, филозофите, да, дискутираат дека да. Това е српски јазик. Меѓутоа, политиката не прави проблем. Значи, тие понатаму се комуницира и со босанци, и со црногорци, и со хравати. Техни јазик нови. Без преводач, како се казва. И па тоа е... Да, точно на техниот език без преводач. Да, И само друго го вика. Двајца разговараа също, еден го вика црногорски, другиот го вика српски. Да, секи играе с името на езика, в крајна сметка. Ама нема трагедија, това ми е поентата. Нема трагедија таму. Точно. Тука имаме трагедија ние в нашите односи. И това трябва да бъде преодоляно. Ами аз ви благодаря, господин Георгиевски. Вие много неща казахте интересни. Безспорно, това време е малко. Ние ще продължим този наш разговор. Още повече предстоят предсрочните парламентарни избори в Република Северна Македония. Ще имаме отново възможност с вас да разговаряме за процесите в нашата югозападна съседка. Това беше първият от поредицата разговори, посветени на Северна Македония в ефира на телевизия Европа. Гледайте ни, защото ще имаме още интересни и ексклузивни събеседници след нова година.